Македонија поддржува 4 имиња како можни решенија за спорот околу името. Сугестиите се Република Северна Македонија, Република Горна Македонија, Република Вардарска Македонија и Република Македонија во заграда Скопје. Соопшти премиерот Зоран Заев за Ројтерс во Лондон, каде присуствуваше на инвестицискиот самит за Западен Балкан. Заев запрашан дали Грција ќе биде срекна со некој од овие предлози, одговорил: да, некои опции повеќе ги преферираат, а некои не. Тој притоа вели дека останува отворено прашањето дали постои вистинска потреба за промена на уставот на Македонија како што бара Грција. Ројтерс го цитира Заев дека се надева дека сепак е можно да се најде решение за уставот, но оти мора да се води грижа за дигнитетот и идентитетот на двете страни. Ние сме подготвени за промени на уставот. Тие не би биле многу, бидејќи тоа е многу тешко. Грција нема регион Република Македонија. Тие се Република Грција, а внатре, во нашата земја, како го користиме тоа за да комуницираме од министри до општини и други институции, е навистина наше право и нема импликации врз никого. На вака пренесената изјава на Заев од агенцијата Ројтерс веднаш стигна демант од македонската влада. Кабинетот на председателот на владата на Република Македонија категорично тврди дека премиерот Заев нема искажано таков став во интервјуто за Ројтерс. Наместо тоа, премиерот Заев на прашање на новинарот на Ројтерс одговара дека Република Македонија е подготвена да направи промена во врска со името, но не може да се оди предалеку, бидејќи тоа е многу тешко прашање. Иако реакцијата од кабинетот на Заев стигна експресно по објавувањето на веста од страна на Ројтерс, на официјалната страна на Светската агенција се уште не е сменета изјавата на Заев. За грчките позиции пак околу спорот за името денеска согласи портпаролот на грчката влада Димитри Дзанагопулос, кој повтори дека нивните позиции предуслови се јасни, а соседната земја е таа што треба да покаже волја и расположение за договор, но спротивно нема да има решение.